Добро вече, драги приятели! Како што ви вети по геополитиката анализата, значи ви вети ви годишен хороскоп за сите знаци како и што може да очекува годинава. Тук акцент ќе стана најмногу на Јупитер, планета на среќата, видејќи он е најбитен, но годинава ќе транзитира низ бик до 25 мај, а од 25 мај во близнаци, така што на двата знака може да и донесе среќа, но кој што е редот, ќе почнем од првиот зодијачки знак, тоа е Овенот. Кај него, значи, до 25 мај полно му е на финансиско поле, зависи си одржување, ќе му се зголеми печалбата. А од 25 мај ќе се зголеми комуникативността, и може да очекува поголема подршка од родините и другарите. Кој што реков, кај бикот, Јупитер ќе транзитира до 25 мај, значи ќе следи среќа во многу работи, но и ќе покажат поголем интерес за страна на религија и филозофија, не исклучени подолго патување, патување на земјата. Од 25 мај кај биковите доаѓа поволен финансиски период, и се зголем печалбата и полно за инвестиции и вложување, бидејќи вложењето брзо ќе се врати. Кај близнаците ќе имат мал недостаток на среќа до 25 мај, бидејќи Јупитер ќе биде во нивно 12-та куќа, а 25 мај ќе влезе во нивниот знак, значи среќата ќе се врати на голема врата, ќе започне нов животен циклус, и нормално, може и подолго патување, патување надвор од земјата, и они се така со Јупитер во нивниот знак, значи во права куќа, ќе покажат поголем интерес за страна на религија и филозофија. Кај раковите до 25 мај може да очекуваат поддршка од пријателите, особено влијателните пријатели, ќе се отворат многу врати кои за нив беа затворени, а 25 мај влегуваат во период кога ќе имаат чувствен недостаток на среќа, бидејќи Јупитер ќе транзитира нивно 12-та куќа, тоа е куќа на подсвет болници и затвори. Кај лавовите, првиот дел на годината, потекло на 25 мај, период ќе биде исклучително добар, кој е опрашен кариерата, бидејќи Јупитер ќе биде во нивно 10-та куќа, и може да донесе раководно место, искачување на повисоки скали од обшествата, полно за започување на собствен бизнес, за промена на работна веса и така натаму. А 25 мај ќе покажат поголем интерес за политика и современите технички средства, но може да очекуват и поголема подршка од пријателите, особено од летените пријатели, со што и многу врати кои за нив беа затворени, ќе бидат затворени. Кај девиците до 25 мај, значи првата половина скоро на годината, Јупитер ќе транзитира низ едно девета куќа, тоа е куќа на духот, значи оптимизмот ќе владе со нив, може да добијат понуда за подолго патување, кај нив најмногу ќе биде тоа што изразена интерес од страна на филозофија, значи може подолго патување, патување надвор од земјата. Од 25 мај девиците влегуваат во полен период на делно поле кој е прашен кариерата, значи може да се даде може да напредуваат, да се искачат на повисоките скали од општеството, полно и да започнуваат на собствен бизнес. Кај терезиите првиот дел на годината 25 мај не е поволен, бидејќи Јупитер ќе транзитира на една осма куќа, тоа е куќа на блокади и пречки. Треба да обрнат внимание на финансиите и на здравето, особено во рукувањето со туѓите пари, инвестициите, наследството и така натаму. И кредитите, нормално. Но тоа е период кој ќе биде склон кон прекомерно јадење и пиење, значи треба на исхраната и потрошено црниот дроб да обрнат внимание. Од 25 мај оптимизмот ќе се враќа, повторно работеќи и земјата во своји раци, и може да подолго патуваја надвор од земјата, ќе влезе во период кога ќе
покажат и поголем интерес за страната религија и филозофија. Кај Шкорпијите првиот дел на годината, потрешно за 25 мај, поволен кој е прашање брак, заеднички живот, ќе се изгорени популярност, ќе се најде во центарно многу настани, не е исклучено да се појават и медиумите. Тоа е одличен период за слободните Шкорпији, кои мисля да влезат во брак или во връзка, значи поволна. А 25 мај влегува малку потежок период, тоа е период на блокади и пречки, опитарки традицирани за особа. Једина осма куќа, тоа е куќа на блокади и пречки, треба да врвнија на финансијите и на здравјата, особено върховените состоите со пари по замисите и кредитите. Промените на времето можат повеќе да ги почувствуват, така што на финансите и на здравјата треба да врвнија шкорпијите повеќе внимание од 25 мај. Кај стрелците до 25 мај имат исклучително полен период кога ја работата во прашање, бидејќи Јупитер ќе биде во нивно шесто поле, а знаме Јупитер владе со стрелјаци и со риби. Значи, одличен за работа за почнување на собствен бизнес, нивната доминација во однос на колегите со работниците ќе се почувствува на секој чекор. А 25 мај влегува во одличен период кога ја прашање брак, заеднички живот, емоции, популярности ќе се зголеми, не е исклучено многу селци да се појават и во медиумите, а полно и за расчитување или за пружување на судски спорови, ако ги имате. Кај јастите, првиот дел на годината, значи до 25 мај, најмногу ќе бидат насочени кон партнерите, тоа ни може да очекувате големи, поголема подршка. Ја на јастите им советувам до 25 мај да ги следат игрите на сеќа, може и поголема добивка. А од 25 мај влегува во поволен период кога е работата во прашање. Тоа е период кога може да се помоди повеќе работни места полно за почнување на собствен бизнес. Кај водолидите до 25 мај најмногу ќе бидат насочени кон домот, кон семејството, значи добро е за работа со трговија, недвижнини, за формиране на собствен дом и така натаму. Од 25 мај облегува во полен природ на емоционално поле, кога партнерот и децата може да чекуват по-голема подршка, но ќе се изгореми и подоста. Значи од 25 мај, кај водолите полното игри на цвете, а рековме кај арците до 25 мај. Значи водолите до 25 мај треба да ги седат игрите на цвете, може и по-голема добивка. И, драги приятели, останува уште еден ключен знак, тоа е последен знак, не е ключен, тоа са рибите. Кај нив до 25 мај Јупитер, планета на среќа, ќе трезетира нивната трета куќа, тоа са браќа, сестри и комуникации, значи ќе се изголеми комуникациите и може да очекуваат поголема подршка од роднините и другарите, може са пократски пацување. Од 25 мај Јупитер ќе трезетира нивната четврто поле, че може да добијат подршка од домашните родителите, полна за работа со недвижени тргови и услужни дејности. Тоа што се однесува до зодијачки знаци, до зодијачките знаци, иначе година која го прашање Македонија, ќе има интересни работи, ќе се случуват, но не би сакал многу за нив да кажу, но сепак не е коректно, сад момент, има еден период кој е доста шкаклив, кој е Македонија во прашање. Тоа е од 1 до 25 април. Бидејќи во тој период Меркурий е ретрограден, значи може да се прават разни коалиции. Само секунда. Момент, извинете. Тоа е природ кога, како да ви кажам, треба да се обрне внимание и да не дојде до етнички конфликти во Македонија, што не се исклучени инциденти и такви работи. Тоа е предизборен природ и природ кога ќе треба да се одржи
првиот круг нели на председателските избори. А Меркур ќе биде ретрограден токму во шесто поле, че владата ќе има проблем. И можна е, кој шо реко, има разни инциденти, шесто поле обично представува мудната астрология владата. Тука е, инако 8 мај неле се изборите, ovo je do 25. maj će se pat koalicijeti i prvi od kruk može da bide jaš kakljiv koja se uprašanja predstavljati ti izbori, da ima pojeći kandidati za prvi kruk. A inače, na 8. maj već je Sonce to je u šesto pole, Merkur je direktan, no tuka treba da se napomene deka togaš многу планети ќе бидат лошо аспектирани. Тука мислам на Сатурн кој ќе биде во и на Јупитер во нивно момент само. Во нивно прво и второ поле на границата кој ќе бидат изборите. А Јупитер во владе знаеме со Риби, а Македонија во поднак Овен. Само да да во средме во тука, во Сидино. Така да треба, значи, тока ни ќе биде во буквално втори трета куќе ќе се одвиват работите. Треба се внива начин на конфликтите. Ке има несекојдени коалиции, така натам. Но не ви сака да зборувам за исходи за други работи. И владата, и опозицијата, и партиите си имам своја аналитичари, не сакам да го имам левот. Така што тоа е кратката, на кратко ви кажам. Но ќе биде интересно. Јас се плашам да не даде до некои инциденти, па има и еднички судри. Тоа е лош период, ова година особено така и така, но крајот на годината и почеток на следната година може се и посериозни конфликти и дестабилизации и на геополитичката сцена, и кај нас, и во соседна Србија. Драги пријатели, ви посакувам среќна нова година, иако е. И денеска малку касно, но за годишно, значи, пред нас е година која ќе донесе огромни глобални промени, особено ова и 25-та. Глобалната светска сцена ќе се смени, значи, ќе се сменат многу работи. Инако никој се заинтересира може да се слободно сјават, да се заздрават кај на хороскопи. Ви посакам се на оваа година да ѝ се остварат многу желби. Инако, кој што реков и до сега, повеќе се обраќам преко видео, анализи, полесно ми е, ради видеото, ради пишувањето. Они, ако има желба на ме свеја, треба да притиснат на копчето, субскрајте и преплати се и на... И лайк, ако сакат, нормално, ако и се допаѓа, ќе добијат побрзо информација. Уште еднаш ќе ви посакувам добро ноќ, добро представене и оваа година, година, кој ќе бидете предоволни.